Петок, 9 август, кратки вести во 12 часот. На 23 овој месец истекува рокот за рана регистрација на конкурсот на Тера Вива за дизајн на наутички и социјален клуб на местото на објектот на одморалиштето на Феријалниот сојуз во населбата Даљан. Се бараат иновативни проекти за обновување на ова модерно наследство оставено неискористено повеќе од 20 години. Земајќи инспирација од оригиналниот дизајн на архитектот Борис Чипан, натпреварот бара дизајн на наутички и социјален клуб, кој би бил отворен и за локалната заедница и за сезонските туристи. Наградниот фонд е 7000 евра, а може да учествуваат архитекти од целиот свет. Интернационалното препознавање на феријалното одморалиште е благодарение на работата на младите македонски архитектки Ева Зовиќ и Анастасија Ристеска и нивното залагање за домашното архитектонско наследство. Покрај вклученоста во гаснењето на пожарите и логистичка поддршка, членовите на Планинската спасителна служба при Црвен крст Охрид и алпинистичкиот клуб Патагонија вчера беа и во спасувачка мисија на туристка од Чешка, која се здобила со скршеница на подколеница планинарејќи на Галичица. Била побарана хеликоптерска асистенција од тимовите вклучени во гаснењето на пожарите, пошто биле пренасочени во спасувачка операција, што заврши успешно. Од Планинската спасителна служба се надеваат дека ваквите случаи ќе предизвикаат поголем интерес за јакнење на сите капацитети за справување со кризи и несреќи, особено во вреднувањето и поддршката на волонтерските тимови од различни специјалности. Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле во јуни оваа година опслужил 24.267 патници и е на 16-тото место во регионот, конкретно на територијата на поранешна Југославија, објави порталот XU Aviation. Во однос на истиот месец лани забележан е пад за 16,4% во однос на бројката на превезени патници. Во текот на првата половина од годинава, словенечкиот пазар беше најбрзо растечки во поранешна Југославија, додека Македонија со двата аеродроми бележи раст од 9%. Времето денес сончево и топло со мала до умерена облачност, дува слаб до умерен северен ветер. УВ индексот е 7, максималната температура во Охрид до 32 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ, технички реализатор Реџеп Селман.